По повод 8 септември, Денот на независноста на Република Македонија, Советот на општина Куманово, заедно со повеќе институции од градот, а тоа е Територијална противпожарна единица, Секторот за превенција при СВР Куманово, Црвениот крст и Здравствениот дом, организираме една акција која всушност претставува отворен ден заедно со граѓаните. Така и акцијата ја нарековме „Заедно со граѓаните“, за да можеме да покажеме дека сите институции треба заедно да соработуваат, а граѓаните да имаат доверба во сите институции кои се на територија на општина Куманово. Денеска ќе видиме овдека презентација на повеќе опрема, на повеќе средства со кои располагаат овие институции, но исто така ќе можеме да кажеме дека безбедноста во градот Куманово зависи од граѓаните и од сите институции. Така ќе имаме на дело и едни показни вежби, каде што граѓаните ќе се уверат околу соработката на институциите на општина Куманово. Сакам да порачам во мое име, во име на Советот на општина Куманово, до сите граѓани дека преку свои лични примери треба да делуваме, преку свои идеи, исто така да ги доставуваме заедно со граѓаните, за да можеме и да имаме едно општество кое сите заеднички ќе го градиме, а со тоа да изградиме еден град кој ќе биде цивилизиран, современ град, град во кој сите ќе се гордееме и ќе сакаме да живееме.